Добре дојдовте, почитувани, на почетокот на уште една нова Телма Амбуланта, блок во кој комплетно и несебично му посветуваме внимание на вашето здравје и тоа разговараме со различни и еминентни лица од докторската фела. Така ќе биде и денеска, ќе зборуваме на тема која е актуелна и мощно присутна, особено фокусот ќе го ставиме на видот, на тоа што значи да имаме добар, бистар и квалитетен вид. Ќе зборуваме за различните видови на заболувања или пак аномалии кои што би можеле да ги поседувате во задниот сегмент на вашите очи или пак на вашето око. Денеска на оваа тема ќе зборуваме на моје огромно задоволство со доктор Билјана Костовска, офталмохирург од Систина офталмологија. Добре ден, дојдовте во Телма Амбуланта. Добро утро, Гоце. Драго ми е што сум повторно кај вас. Задниот сегмент на окото има една, можеби, од важни, клучните функции кога станува збор за функцијата на очите, за квалитетот на вид, за бистрината која би требало секој човек да ја поседува за да добро фокусира и добро да ги согледува нештата. Која е имено целокупната функција и што представува задниот сегмент на окото, една вака лична карта? Ајде едноставно да кажеме, окото го делиме на преден и заден дел. Задниот дел на окото е двигател на видната функција. Значи, тоа е еден вид, јас на моите пациенти го објаснувам како дел од колата која што не ја гледате, тоа е моторот, а сепак е она која што ја движи таа кола. Едноставно кажано, позади се наоѓаат нервот, крвните садови, точката на јасен вид со која што ние гледаме. Се состои од три слоја. Едниот слој е нервниот слој, вториот слој се крвните садови, кои што нормално ќе го исхрануваат окото, и оној последен слој, третиот слој, кој што ние го гледаме, тоа на белиот дел од очите, кој што е подпората за да окото биде округло и да ја има својата форма. Онаа цврстината на окото ја дава тој белиот дел. Рековме дека најглавните делови за видната функција се наоѓаат во тој заден дел на окото. Нервот, знаеме, доколку нервот не функционира, тогаш видот нема да се развива. Точката на јасен вид го дава центарот, значи кога гледаат нашите гледачи во телевизорот, центарот е телевизорот, а се околу што се наоѓа, дали е цветјето, дали е прозорот, е нешто што е периферниот дел од видот. Крвните садови. Многу често младите пациенти не сакаат да го прегледаат точното дно. Зашто? Затоа што тука се гледаат оние тајни. Тука се гледа нивниот живот, дали е правилен или не. Доколку имаме еден пушач, кој што, например, консумира 2 до 3 кутии цигари, на вистина крвните садови ќе бидат толку променети, толку склеротични. Да, кај некои пациенти, јас имам пациент кој што на свој 30 години има изглед на крвните садови како што некои пациенти го немаат тоа на 80 години. Можам да кажам дека единствен дел каде што се гледаат крвните садови, тоа е окото. Зошто пациентите избегнуваат еве да ја согледаат вистината кога станува збор за задниот сегмент на окото, особено еве белите со крвните садови? Можеби најчесто се случуваат таму промени? Тука може да ги откриеме и промените, иако пациентот не чувствува некој други проблем. Значи, доколку пациентот има зголемени маснути, ние тој ќе го забележиме, има неправилна исхрана, не спортува, тој ќе го забележиме ние на задниот сегмент. На крвните садови ќе се забележат промени, реков пушачите. Исто така, пациенти кои што имаат висок притисок или пациенти со диабет. Постои статистика дека секој трет човек, значи во една соба, доколку има 5 души, секој трет е со диабет. Диабетот може да се открие на самиот преглед, иако пациентот нема лабораториски наод на зголемување на шеќер во крвта, ние можеме да видиме промени на задниот дел од окото, на мрежницата, некои точкести крварене, некои бели части промени, кои што ни покажува дека пациентот има веќе почетен стадиум на диабет, односно шеќерна болест. Исто така е со пациентите кои што имаат висок притисок, срцевите заболувања.
понекогаш првите симптоми дури на автоимуните заболувања, тоа е огромна група како што се реуматичарите, сигурно сте слушнале, и младите жени најчесто имаат реума, може да е прв симптом проблемот како тромбоза на задниот дел на окото. Тоа е нешто што ќе сугерира кај, например, на 30 годишна жена да се испита понатаму лабораториски кој тип на автоимуно заболување го има. Можеме ли вака, без да вршиме одредени испитувања, да забележиме или пак некои одредени симптоми да не асоцираа дека може би се соочуваме со одредени промени во целокупната структура или пак во функционалноста на задниот сегмент на окото? Дали тоа би можеле да бидат, например, не знам, народски кажано, малку покрвави очи, односно белките да бидат во одредени сегменти малку по зацрвените, или тоа не е? Па најчесто гуце тоа се гледа во видот, значи бистрината на видот, дали видното поле е комплетно. Надворешниот дел толку не покажува такви промени на задниот дел од окото, што значи дека доколку пациентот, гледачите забележат некои точки кои што се движат, понекогаш тие се нормални и се нарекуваат мушички. Други симптоми се појава на поголеми дамки, црни дамки. Многу сериозен проблем или симптом кој што треба да го насочи пациентот према офталмологот е појава на светкања во одреден дел од окото. Дали е надвор, најчесто точно ни го одредуваат каде се наоѓа тоа светкање, како грамотевици. Потоа губиток на дел од видно поле. Многу често пациент доаѓа и кажува дека, например, не го гледа овој надворешниот дел од видното поле. Може на едно око, може на двете очи. Може да забележи наеднаш спуштање на една црна завеса, која што е исто симптом за одлепување на мрежница. Може да нагло да го изгуби видот. Доколку се работи за нагло губење на видот кај младите, се сомневаме на едни болести, доколку се забележи нагло губење кај возрастните, или, например, се работи за диабетичар, и тогаш знаеме дека се работи за крварење во стакласто тело. Значи, самите симптоми во 90% анамнезата не покажува за кој тип на заболување се случува. Мушичките кои што ги споменате шетаат или се фиксни? Најчесто шетаат. Добро. Ги бркаме. Добро. Имаме гледаш докторке на линија, па предлагам да го вклучиме. Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете. Вака би сакала баш да прашам околу мушичките кои што ги спомнавте. Значи, пред 3-4 години прв пат ми се појавија како две црни точки мушички така што летат во видното поле, на лево толку, инаку имам 30 години. Добро. И бев тогаш на очен преглед, ми кажа докторката дека тоа е нешто кое што е повврзано со автоимуна компонента, и дека тоа нема да се изгуби, дека може само да се зголемуваат или да останат тие две точки. Така е, значи мене не ми се зголемуваат, меѓутоа прашањето ми е, сакам да прашам докторката, како во одредени периоди, значи ги гледам, може со месеци воопшто да не ги гледам, по одредени периоди, значи интензивно ги гледам тие мушички. Е, сега, тоа е пред 3 години, во меѓувреме бев бремена, па се породив и така, и не сум отишла на преглед. На колку време треба да се прави преглед, да се контролира тоа? И малку, ако може докторката да ми поясни што е тоа, колку е опасно, затоа што јас имам автоимуни болести, да речем, имам автоимун тироидит и така. Значи, колку е тоа целосно поврзано со сите мои автоимуни, да речем, компоненти што ги имам и така? Добро, благодарам за јавувањето. Доктор Костовска? Па, добро, автоимуните заболувања се модерни заболувања и не треба да се вознемирува. Тоа е млада жена, девојка, која мајка. Која што има навистина доста обврски. Верувате, многу се чистите автоимуни заболувања, веќе не ги приметуваме, живееме со нив. Самите мушички се дегенеративни процеси во стаклесто тело, што значи дека во тоа стаклесто тело замислете го како еден гел кој што во одредени делови се кондензира, и тие точки ги гледаме ние како точки кои што ни сметаат или мушички.
тие не прогредираат најчесто. И зашто се појавуваат во одреден момент? Затоа што окото има еден свој систем, да кажам топло-ладно, тој се движи во едно коло, значи нагоре према надоле, односно па повторно нагоре и повторно према надоле. Тоа е еден круг кој што во одреден момент кога ќе дојдат во оптичкиот дел, пациентката ги забележува, кога ќе се симнат во долниот или во горниот дел, пациентката нема да ги забележи. Едноставно тоа е нормална појава во одредени моменти да се гледаат, во одредени не. Постојат витамински терапии кои што ги даваме. Многу е важно да се направи добар преглед на широка зеница. Понекогаш овие црни точки, значи не зборам за нашата гледачка, најчесто зборувам за пациенти кои што за прв пат ги приметуваат, треба да направат добар преглед за да може да се види дали постојат некои одредени промени во периферниот дел на окото кои што не ги предизвикале овие точки. Доколку се овие постојани, не треба воопшто да се вознемирува. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас сум Николина Тасева од Кочани. Поздрав, Николина. Молим? Голем поздрав до вас. Имате ли прашање? Благодарам. Имам прашање. Јас сум жена во одминати години, меѓутоа на сите ни е потребен видот. Така е. Јас 2009 година бе правена операција од тумор на мозок. Меѓутоа, до некоја година си гледах нормално. Сега, пред 2 години, левото око, од операцијата ми е на левата страна, окото ми излева на надвор, ме потечува и не видам уопсе со него. Одам на лекари, одам на тоа, никој ништо не ми лек дава, нити ми советуваат што да правам, а многу ми е тешко да излевам надвор по улицата да поминам. Што совет ќе ми дадете и кај кој лекар да идам? Благодариме за јавувањето. Еве доктор Билјана Костовска, офталмохирург од Систина офталмологија, ќе ви даде, се надевам, објаснување за тоа кои чекори би требало да следат, значи состојба после операција. Доста сериозна. Да, мислам дека овде кога се работи за некоја несериозно заболување, затоа што пациентката гледала кога била оперирана, најчесто се работи за некоја катаракта или заматување на леќата. Затоа постепеното намалување на видната функција најчесто иде во прилог на појава на заматување на леќата. На вистина не треба да се вознемирува, треба да дојде кај нас на преглед, да се види предниот и задниот дел на окото. Предпоставка е дека не се работи за оштетување на нервот. Нервот би се оштетил пред оперативно, пред самото странување на туморот. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Се јавуваме од Пилевско. Поздрав. Траен сум кератопластика 2013 година. И убав, она е сето во клиника Мивор. Добро. И сега ми се појавува ко црнки и, ми шета де лево, де десно. И шо е таа работа, јас бев прилепка и доктор вела, нема ништо од тоа. Од што нема ништо? Од црнки ве, вака шо ми шета црнки ве. Аха, добро, да, тоа се така наречените мушички кои предмалку ги споменавме со доктор Костовска. Ајде, ќе подобјасниме, веќе искоментира. Благодарам за јавувањето. Па добро, пациентот има секако сериозна операција, трансплантација на ружница, што е на вистина едно од потешките интервенции во офталмологијата. Меѓутоа, треба да се прегледа и задниот дел од окото, барем еднаш во годината да го прави тој преглед на широка зеница. Како што кажале колегите, може да се едноставно појава на тие опацитети во стаклесто тело и да нема никакви проблеми. Меѓутоа, јас сепак би сугерирала да се направи еден убав преглед очен на широка зеница со
лупи кои што ќе ја видат периферијата и дали има тука некои проблеми. Задниот сегмент на окото се провирува или пак се диагностицира неговата состојба преку ширење на зеницата? Точно така. Прво се одредува видот, се мери очниот притисок, во одредени случаи се прави видно поле и се шири зеница. Едно специфично испитување оптичка кохерентна томографија, кое што е еден вид на магнетна резонанца на задниот дел на окото, јас го кажувам за да ме разберат едноставно гледачите, тоа значи дека се гледат сите слоеви со тоа испитување на задниот дел од окото. Точно може да одредиме во кој слој е крварењето, отоко, од каде се случила тромбозата, инфарктот или воспалени и така натаму. Со широка зеница, зашто? Затоа што на тесна зеница низ мало отворче го гледаме само центарот. Кој го ќе расшириме зеницата, можеме со посебни лупи да се види и оној периферен дел, каде што најчесто настануваат дегенеративните проблеми и може да настанат некои по-сериозни оштетувања, како што е одлепување на мрежницата. Во овој дел најчесто се јавуваат и да не саканите тумори, меѓутоа тоа е нешто што е секојдневно и го гледаме. Воспалението исто така може да настане во тој дел. Нешто што на вистина мора да се направи за да се диагностицираат проблеми. Зошто после ширење на зеница не се препорачува веднаш, например, возење автомобил? Па, затоа што Гуце, навистина би имам доста заматен вид и поготова кој е сончев ден, чувството е како да ви е се заматено. Значи, едноставно нема да гледате, особено нема да може да се чита, така да доста е небезбено да се немате бистро фокусирање на воопшто нема да околината. Биде бистро, видот ќе биде намален за некои 80%, да кажам. Отприлика за во колка временски интервал се враќа во стандардна час и половина до 2, да. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до докторката, сакам да поставам прашање. Ајде. Имам на интернет видено како терапија за мрзливо око, електронски очила или амблис, кој што Американската офталмолошка асоциација ги открила и успешно се користа за терапијата на мрзливо око во Америка. Ова име како пронајдок од 2015. Докторката, дали има информација за овие очила, каде може да се набават и дали прогностички и терапеутски влијат поволно за излекување на состојбата мрзливо око кај деца. Станува збор за синот, има откриено значи, мрзливо око и миопија, минус 7 диоптера, а левото око е здраво. Добро, го затвараме левото око и така да се вежба и да се дразни околу кое што е мрзливо. А колку гледа се, извинувам, тоа мрзливо око? Е, па минус 7 диоптер носи леќа со минус 7. Независно колку е видот кога гледа на таблата, до кој ред гледа? Е, па отприлика 25%, значи гледа со десното око, некаде вториот дел од до вториот ред. Добро. Благодарам на прашањето. Во принцип, миопите се деца кои што гледаат, збориме за дете, гледа на близина и видот се развива. Проблем е доколку едното око гледа нема диоптрија, е 100%, а сам 100% гледа, а левото едното око има некоја аномалија како што е минусот и плюсот. Со затварање на здравото око, ќе успе тоа дете да го активира она око кое што има диоптрија, особено миопијата е многу ветувачка, многу едноставна за третирање со затварање на тоа здраво око. Значи, само треба родители да се упорни минимално 4 часа да биде затворено тоа здраво око, за да може едноставно да го активираме и да се створи една комуникација измеѓу окото и нервот со центарот за вид. Што значи тоа? Тоа што го кажавме предмалку. Око без диоптрија има матен вид. Едноставно, центарот за вид не се развива затоа што сликата е комплетно матна. Кога ќе се стави диоптерот,
тоа ако прогледува, понекогаш ако е искривено и дури се исправува, за да му, затоа што е добива едноставно таа јасна и бистра слика. Да, постојат научари кои што вршат ваква стимулација и го развиваат видот, меѓутоа... Да се верували на понудите на интернет? Па, не, јас не би рекла дека не може на седат, се, не се верува, меѓутоа, овие научари на вистина постојат. Не би требало се да прифаќаат што ние сме сега, веќе Google, имаме многу информации, да не речам Google лекари. Да, меѓутоа ќе се согласите и живееме пак и во свет на одредени лажни информации, лажни вести кои што понекогаш можат и тоа како да наштетат на целокупниот здравствен систем, не само за очите. На вистина понекогаш многу штетат. Затоа и гледачката повеќе се фокусира, тоа е супер што она го има прочитано, што го има најдено. Меѓутоа, верувајте, самото покривање на здраво толку од 4 часа ќе допринесе на ефект како што на пример би го донело со научарите од 2 часа дневно. Значи нешто е слично. Затоа јас кажувам дека едноставната техника на затварање на тоа здраво око би допринало до развој на другото око. Меѓутоа, јас исто така би ја советувала да направи уште еден преглед, да се направи видно полеке тоа дете, уште, да не кажам, снимања на задниот дел, како што реков, оцете, па дури понекогаш правиме и магнетна резонанца, за да се види зашто е причината и зошто е толку тој вид намален. Понекогаш не е само диоптријата, а може да постои аномалија на нервот, кој што не доведува, не овозможува да се развие видот. Да, за среќа постојат и места како системна офтомологија, каде што може да се детектираат или пак да се диагностицираат различни видови на проблеми со или заболувања на очите. Живееме во свет, споменав, на лажни информации. За среќа пак вие имате Телма Амбуланта која секогаш ги има вистинските здравствени едукацијски вести кои што се секојдневно добре дојдени. Добар ден за следниот гледач. Ало? Добар ден. Вклучени сме во емисија? Да, повелите, во програма сте. Добар ден. Пријавуваме се од Струмица. О, денеска цела Македонија. Поздрав за Струмица. Фала, вие бидејте поздравени. Сакам да ја поздравам докторката. Ева. Јас сам неин пациент, пред 4 години сум операција правена од неа. И многу сум задоволна. И многу поздрав. Се најубаво за неа. И сакам да ја прашам нешто. Дали може? Ајде, може да, секако. Надалеко гледам, имам леќе ставано на десното око. Многу чисто гледам, а пред мене до телевизору не можам да ги читам, многу матни ми се бројките, каквото писмото. Дали треба научари да носам и дали треба некои капки да употребам за окото? Јас прво би сакала да ја поздравам нашата гледачка, навистина ми е драго што еве после 4 години се слушаме. При оперативниот зафат на катаракта се ставаат монофокални или мултифокални литија, затоа пациентката има супер вид за далеко, најчесто се работи за монофокална литија која што дава вид за далеко. И има потреба да носи наочари за блиску или тоа е една средна близина, ако е поблиску телевизорот, тоа е веќе нешто што го кажуваме за една средна дистанца за која што треба некоја мала корекција да носи. Секако би ја советувала да направи еден убав преглед исто на задниот дел од окото, да се види дали е точката на јасен вид здрава. Значи, во нашата клиника се прават овие интервенции на катаракта со различни типови на литија и затоа одредени пациенти гледаат само далеко, како што е нашата гледачка. Меѓутоа, пациенти имаме со мултифокални литија кои што не користат наочари ниту за читање, ниту за компјутер, ниту за далечина. А точката на јасен вид е нешто што на оваа возраст би требало да ја прегледа. Најчести се промените како макуларна дегенерација, нешто што е современо заболување и кое треба да се третира конзервативно со таблети или апликација на одредени интравитрални лекови кои што се става директно во окото и постојат кај нас. Во многу ретки случаи може и оперативно да завршат тие третмани. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете.
Ја на линија сум. Да, во програма сте, господине. Да, благодарам. Поздрав до докторката, поздрав и до вас. Благодарам. Опериран сум пред 4 години на од катаракта. Добро. А имав глеоком 35. После операција исто вршев у Систина, ми рекоа капки да неставам. Еве 4 години неставам капки, а притисокот ми е 16 и 18. Дали треба да продолжам така или да ставам капки? Имам, носам наочари 1,5 на левото око, единица на десното минус. И дали треба да ставам капки за глеоком или не? Добро. Тоа ми е прашањето. Благодарам. Многу често во нашата болница, кога има пациент со глеоком и катаракта, во едно правиме операција и на катарактата и на глеоком, и затоа пациентот веќе не носи, нема потреба од капење на капки. Она што може да става се само вештачки солзи, нешто што ќе го навлажнува окото и нема да има проблем во овие сончеви денови, а капките за притисок не треба да ги користи. Се надевам дека сте задоволни од одговорот. Поздрав за следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до докторката. Благодарам. Јас пред еден месец бев во Систина кај Фанка Гинева и ми е константирано конјуктивит, сика, кроника или кератоконјуктив. Имам капки дадено, дека тие некои од Белград треба да ги набавам, ја не може да ги набавам, рестасис. А дека може да му пате докторката во лабораторија од мојата крв да се направи со серум капки. Тоа ми е прашањето, ако може да говори. Благодарам. Суво око е еден симптом на тие автоимуни заболувања и најчесто иде како суво око и сува уста. Најчесто женските особи ги зафаќа. Нешто што се е хронично, макотрпно, меѓутоа со апликација на вештачки солзи или пак автоимун серум автологен, односно нешто што се добива течност од крвта на самиот пациент, може да се аплицира па да се подобри состојбата на окото. Пациентката тоа може да го направи кај нас да дојде, да се прегледа и повторно во нашата лабораторија да се даде тој серум. Добар ден. Добар ден за следниот гледач. Добро, дали се слушаме? Во меѓувреме само, доколку не слушате, вклучете се слободно во програма. Доктор Костов, дали се слушаме? Да, молим. Ајде, повелете. Сакам едно прашање на докторката да прашам. Ајде. Пред 2 години се оперисав на характер. Добро. Така да, после тоа, стално ми создат очите. Нешто да кажа за тие со горе, пак имам опите. Види, ми во какви три видот. Стално ми создат очите. Добро. Тоа е мојата прашање. Благодарам. Малку со прекини прашањето, ама можеме да заклучиме дека има често солзење на очите? Многу често пациентите се жалат на овие солзи. Јас би рекла, еве, предходната пациентка има таков дефицит на солзи, едноставно никогаш нема да може да си ги има своите природни солзи. Солзите имаат скоро 100 фактори заштитни. Солзите имаат хранливи материи, имунолошки фактори, фактори на заштита, нешто што на вистина му треба на окото. Без солзи ќе имаме и суво око. Не само тоа, туку и заштитата на окото ќе биде далеко понамалена. Точно така. Едноставно, заштита на окото се тие солзи. И треба да сме навистина средни кога и кај возрастните постојат тие солзи. Понекогаш е некоја банална иритација, дали постои конче после операција може да предизвика такво солзење, дали има стеноза на каналчињата, затворени се каналчињата кои што се наоѓаат во делот према носот. Понекогаш причината може да биде и шеќерната болест. Скоро секој втор диабетичар има розеника во око и зголемено солзење. Значи едноставно пациентот треба да направи прис и да се види, да се исклучи дека постои некоја бактерија и да не се плаши од тие солзи. Добар ден. Добар ден, поздрав до докторката и до вас. Поздрав. Имам прашање.
Ајде. Оперисана сум од катаракта пред 15 години, а сега пред 8 месеци аблација на ретина со маклоз. Постоперативно со тие силиконски капки во изградијата, гуляли што беше, сега имам пак тие мушички што шетаат. Па ми предлагаат уште еднаш да ми го отворат да се почистат тие капки. Не знам, не можам да се одлучам, па барам мислење докторката. Добро, благодарам. Благодарам. Аблацијата на мрежница е проблем кој што е доста сериозен, доста ургентен. Кај нас се решава многу за многу краток период во нашата болница. Се става, како што рече самата гледачка, силикон или воздух, во зависност од типот на аблацијата. По неколку месеци, по 3 до 6 месеци се вади тој силикон. Нешто како нус појава се оние точки кои што шетаат, како остаток од тој емулзифициран силикон, доколку се многу интензивни, може би би требало да се сложите на таа интервенција. Сепак е тоа нешто што е субјективно и што самата гледачка ќе осети дали треба да ја прави повторната интервенција или не. Добар ден за следниот гледач. Дали се слушаме? Добар ден. Добро, кога ќе се вклучите слободно, исконтактирайте не во живо. Доктор Костовска, која е на добрата превенција за диабетична ретинопатија? Чистите прегледи, навремениот третман и контролите се најважни кај диабетичната ретинопатија. На диабетичната ретинопатија тоа е еден тип на заболување, како што рековме, на задниот сегмент на окото, што значи промени на мрежницата предизвикани од шеќерот. Постојат неколку стадиума, може да биде непролиферативен и пролиферативен, значи оној вториот стадиум секако дека е полош, стадиум во кој што се јавуваат крварења, дали во точката на јасен вид, дали периферно, појава на беличасти, промени на задниот дел на окото кој што се всушност излив на делот крвта во ретината. Промените може да се забележат и како појава на промени на нервот, значи може да се јави тромбоза, може да се јави тромбоза на артерија или вена. Тоа е се во скоп на таа диабетична ретинопатија. Оно што е проблем е што младите, па и возрастните, не идат еднаш годишно на контроли. Диабетичната ретинопатија е нешто што навреме, доколку се третира со наједноставниот третман, да кажам, ласер или апликација на интравитреални лекови кои што ќе ги уништат овие крвни садови кои што се фрагилни, нема да се случат тешки проблеми и компликации кои што навистина може да го загрозуваат видот, се витално загрозувачки. Тој вид може да биде дефинитивно оштетен и да доведе до појава на слепило. Навистина е год се тешко кога ќе видите некој млад, работоспособен 40 годишен пациент со диабет некој 10 години. Он не е направен очен преглед, он не е направено превенција, односно третмани со ласер, со интравитреални лекови и пациентот доаѓа во фаза кога единствено оперативниот зафат ќе овозможи да има само дел од видот. Значи не збориме за комплетно ревитализирање на видната функција, затоа што шеќерот предизвикува промени на задниот дел од окото кои што може да доведат до тешки фибрози, тракции кои што ќе доведат до слепило. Добар ден. Добар ден. Повелите. Дали сум вклучена во програмата? Да, во живо сте, повелите во програма. Да. Сега прво да кажам дека вашата гостинка, докторката. Ало, добро. Теа две сме вклучени в програмата, шо е работава? Не сте две, туку вие самата се слушате на телевизорот. Намалете го тонот на телевизорот и зборувајте преку телефон. Хајде, ќе го намалам. Добро. Сега ми слушате добро? Ние одлично, да. Добро.
Јас прво сакам да кажам дека сум пациентка на вашата гостинка доктор Костовце и дека едно професионал цирк. Многу љубезна, многу способна, многу пријатна особа. Мислам све нај можам да кажам за неа. Меѓу тоа имам се еден коментар до вас и вашата камера. Човек кога бира, за да биде сигурен дека е уклучен у таа програма што ја слуша два сата е прво реклами, па после вас, треба... Добро. За делот за вклучувањата и за тоа која треба бидете вклучени во програма, си има други кои што за тоа одлучуваат, односно ве вклучуваат. Ние сме тука да одговараме на вашите прашања. Останатите видови на ваши коментари можете после емисија да си кажете добар ден. Дали се слушаме? Дали имаме гледач на линија? Ако имаме, ајде да го вклучиме во програма, да не ни лета времето, имаме уште доста прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете. Дали сум вклучен на програмата? Вклучени сте, да. Ало? Повелете. Ало? Ние ве слушаме. Дали вие нас добро не слушате? А сега ме слушам, видите. Да ја поздравам докторката и водителот. Благодариме. А јас имам на левото око. Една црна дамка, не сум бил никогаш на лекар. Ама таа црната дамка сега ми се препрви од десната страна. Сега не е црна, него мрежаста така. Добро, ви благодарам за јавувањето. Ајде ќе дадеме коментар. Ги спомена клучните симптоми или пак промени кои што ги забележува на своето око. Што би представувала таа крвна дамка? Па јас го разбрав дека е некоја темна дамка која што се јавува и најверојатно се шита. Сега е како мрежа. Може да биде почеток и на некој посериозен проблем како што е аблација на ретина или па само аблација на стаклесто тело. Окото има тој гел што го спомнавме, седи во една мембрана, се движи во една мембрана која што кај возрастните се одлипува во еден момент и пациентот го чувствува како круг кој што се движи, како мрежа. Тоа е нешто што е вообичаено и со соодветна терапија ќе се намалат тие симптоми. Така, можеме да заклучиме дека луѓето кои што имаат диабетес се повеќе склони кон различни видови на очни заболувања? Па, Гоце, 40 до 45% од пациентите кои што имаат диабет во првите 3 години веќе имаат некакви симптоми на очното дно. Значи, тоа не е мал процент кој што треба да го занемариме. Значи, овој процент се зголемува со зголемувањето на оној диабет кој што го имаат. Значи, после 10-та година веќе 70% од пациентите имаат промени на очното дно. Навистина се ретки пациенти, јас ги имам, на среќа пациенти кои што имаат по 20 години диабет, а немаат никакви промени. Тоа се пациенти кои што се навистина добро регулирани, од самиот почеток се откриени, примаат инсулинска терапија и имаат правилен режим на исхрана. Нешто што навистина е потребно за да се биде дисциплиниран за да не се појават промените на очите. Промените на очите се само оној дел кој што ние го гледаме кај диабетичарите. Оној друг дел, промени на бубрез и на срце, можеме да ги забележиме со одредени контроли и испитувања. Меѓутоа, во зависност од состојбата на очите, ќе знаеме каква е состојбата на бубрезите и на срцето. Што е со витректомијата? Што е со што представува истата и на кој начин е се појавуваат првичните симптоми? Витректомијата е една микрохирургија која што на среќа се работи доста кај нас.
е нешто што е веќе во пракса и е еднодневна безболна интервенција. Кога ќе кажам безболна, да, навистина е затоа што пациентот има анестезија, не чувствува локална и потенцирана. Многу често со овие пациенти разговараме во текот на интервенцијата, затоа што сепак тоа трае некаде 45 минути до час и половина во зависност од тежината на заболувањето. Витректомијата се прави кај нас, кај пациенти кои што најчесто се диабетичари, како што рековме, кај пациенти кои што имаат крварење, кое го откривам, кое што е последица на некој проблем во задниот дел на окото, кај пациенти кои што имаат воспаленија. Значи, ние ги спомнавме, воспаленијата се голема група на болести кои што го зафаќаат задниот дел од окото. Например, јас имав последно пациентка која што имала сепса пред една година и во текот на тоа заболување, поради некоја интервенција, не е важно, се забележало намалување на видот на едното око. Значи, оваа бактерија навлегла и во едното око, предизвикало заматување, изгубен вид, намален вид. И со витректомија, значи, што се прави? Едноставно, тој дел во окото кој што е заматен, дали е крв, дали е воспалителни мембрани, заматување, се чисти, се заменуваат со течност која е биокомпатибилна за тоа око и доколку се работи за некои пролиферации во задниот дел мембрани, тие се одстрануваат, едноставно кажано, се аспирираат крварењата, се прави ласер за да се обезбеди таа мрежница понатаму да не крвари, и се завршува, да кажам, со или со воздух, или со силикон, за да може тоа око понатаму да продолжи да функционира. И навистина, јас бев на едно предавање во Виена пред една година, каде што дури во Европа се размислува кај кој од пациентите да се направи побрзо витректомија, значи оваа хирушка интервенција, за да не се малтретира едноставно кажано пациентот со почести доаѓања на офталмолог. Затоа што со самата интервенција оперативна пациентот добива неколку работи кој што ќе го обезбеда тој пациент да не мора почесто да доаѓа на интравитреални инекции, на ласери и така натаму, а сепак нема да го добие тоа што би сакале во совидната функција и состојбата на окото. Да, најновите медицински трендови од делот на офталмологијата, вие ги практикувате во сестрина офталмологија, па пациентите, оние кои што сакаат, можат и слободно и да ги добијат истите тие услуги токму кај вас. Ајде, имаме двајца гледачи, со нив ќе го заокружиме блокот од вклучување на гледачи. Се надевам дека имате конкретни прашања. Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете. И вас исто. Благодарам. Работи за детенце на 5 годишна возраст, кое што го затвараме едното окце, оти ми е минимален видот, а на десното окце ми е многу слаб изнесен, минус 2,75, а плюс 75. И прашањето ме за докторката, дали треба да направиме плюс нешто на детски нервен хирург, да го несеме за задниот дел за нервов, или кајници, дали може? Оти им лежено на детска хирургија до една година имаше проблеми примање на кислород, од кога се роди. Добро. Јас би сакала да ве советувам да дојдете на нашата клиника. Имаме многу добар одел за рефрактивна хирургија, каде што имаме секоја целосна апаратура за одредување на диоптријата. Кај децата многу тешко се одредува диоптрија, со нашите, да кажам, испитувања, детето може да ја добие соодветната диоптрија за да може да го развија видот. Секако дека може да се види задниот дел на окото. Неврохирургот е нешто што би требало навистина да се индицира со некоја сериозна состојба која што ние би ја видале како очни доктори. Сепак би сакала да има едно второ мислење на нашата клиника во делот за рефрактивна хирургија, за да можеме да кажеме да, дека навистина треба и понатаму да се прегледува на неврохирург. Добар ден. Добар ден. Повелете, убав ден. Благодарам и на вас исто убав ден. Јас само сакам да ја поздравам докторката Билјана, ме оперира од катаракта, јас сум баба Гордана.
и многу, многу сум благодарна и среќна што имаме таква докторка. Јас многу ве поздравувам, Гордана. Навистина ми е драго што се јавивте во емисија. Супер, добро е кога ќе се слушнат пациентите, оние кои што се нормално каде што веќе се извршиле одредени интервенции, истите се во одлична здравствена кондиција. Доктор Костовска, дали повеќето од состојбите кои што се карактеристични по различни видови на аномалии на задниот сегмент на окото, се третираат хирурски или пак постојат и одредени други методи за да се отстранат сите недостатоци и да се воведе повторно во најдобра функција тој дел од окото? Па добро, во нашата клиника постојат и оние третмани со апликација на интравитреални лекови. Верувам, тоа се гоце лекови кои што на секаде во светот постојат, па и ние ги користиме. Секако ласер третманот, тоа е третман кој што исто така краткотраен, безболен и еднодневен. Хирушката интервенција е нешто што е навистина препорачено кај одредени пациенти кои што имаат посериозни состојби, каде што овие претходни третмани не би можеле да се да помогнат едноставно и мора да завршат со витректомија. Реков, многу се чести и на жалост најчесто се работат кај диабетичарите. Иако сега имаме некоја епидемија на одлепување на мрежници, да кажем еден период април и март кога едноставно има навистина многу пациенти со аблација на ретина кои што се итни и мора веднаш да се третираат. Зошто баш овие месеци? Гоце, тоа се периоди, најчесто во пролет, есен, кога се јавуваат... Алергии, може би? Па не се самите алергии, може би едноставно почетокот на тие физички активности. Сепак се работи за возрастни пациенти кои што понекогаш не се чуваат и не внимаваат, па креваат тешко, се доста физички активни, особено после операција на катаракта треба да се чуваат во првата недела. Едноставно во тој период се јавуваат. Збор два само за совет до гледачите? Значи, како што кажавме, превенција, навремено испитување, навремен третман и редовни контроли е нешто што ќе доведат и најтешките состојби да може да се лекуваат и да овозможат кај пациентот да има добар вид. Та за болестите на задниот сегмент на окото денеска во Телма Амбуланта зборувавме со доктор Билјана Костовска, офталмохирург од Систина офталмологија. Ми беше навистина мило и задоволство. Секогаш кога сум присутна кај вас. Мило ми е. Со задоволство ќе ви очекуваме повторно да ни дојдете, а се со цел за добро да ги информираме нашите гледачи. Чувајте си го видот, почитувани, затоа што тоа е еден од клучните нешта кои што се значени за нормално и правилно функционирање преку текот на животот. Благодариме и за денеска за искажената доверба.